така и вие уживавте во оваа изведба на Вера Љубојна и Исмаил Лумановски. Секако тука е време да отвориме нашата прва денешна тема на која што ќе разговараме во студиото. Секако ќе ве поканим и вас преку телефонските линии да не следите и да поставите прашање кое што ќе допринесе за правилен ваш начин на вежбање и физичка активност. Како што кажав и во самата најава, не е важно колку години имате, не е важно во каква состојба сте, важно е да го најдете соодветниот начин на кој ќе бидете физички активни и ќе допринесете за ваше подобро здравје. Мораме да најдеме време, секако и соодветен начин да бидеме физички активни без оглед на сите услови кои што ги имаме. Големо оправдание постојат околу нас дека можеби немаме време, дека за некои работи се потребни повеќе материјални средства, но тоа се само изговори кои што служат за сите оние кои што не сакаат да бидат физички активни и да влијаат на позитивно на своето здравје. Во овој дел од емисијата ќе зборуваме за упорното фитнес вежбање и бенефитите и проблемите кои што истото може да ги има врз вежбачот. Секако и кога се вежба може да се претера, веројатно дека и самото тоа не е така добро, може би и претераното вежбање е подеднакво лошо како и она воопшто не вежбање на луѓето, но одговорите на ова прашање секако не се во моја рака. Во ова студио имам соодветен соговорник со кого ќе ги добиеме најдобрите одговори и совети кога станува збор за вежбањето, затоа што целиот свој животен век го поминува токму посветувајќи внимание на вежбањето, на физичката активност, како професор на факултетот за физичка култура по предметот антропомоторика, но секако и фитнес и боди билдинг. Ова утро соодветен соговорник во моето студио, на огромна чест и задоволство, професор Јован Јовановски. Добро утро, професор, и добро дојдовте. Добро ве најдов. Целиот ваш животен век го поминувате, како што кажав, посветувајќи се на вежбањето, на правилниот начин, на едукација на сите оние кои што ќе сакаат да го пренесуваат своето знаење на останатите, па верувам дека ова утро сте најсоодветен да ни ги дадете одговорите кога станува збор за физичката активност. Јас мислам дека сте во право. Значи, уште од млада возраст, кога се носеле одлуки што ќе биде некој воиднина, како професија или нешто што го исполнува, јас сум влегол во овој простор и ми е драго што сум се уште тука. И јас во ова време, во некоја доба, кој некој го нарекува трето доба, ги уживам бенефитите што сум ги истекнал одамна. Тоа се однесува и на темата за која ние денеска ќе разговараме. И мислам дека има една добра максима кога мене, например, или студентите, или некои што применуваат вежбање, кое го нарекуваат фитнес, па одат на планина, се скијат или нешто слично. Е, зошто е оваа вежба? И јас велам, таа вежба е за мозокот. И тие се зафаќаат дека се зачудени. Е, како тоа? Па така, велам јас. Мускулите се само извршители. И тие се многу. Штом се многу, може да бидат заменети. Ако некој се повреди, другиот ќе го замени. И ние гледаме дека важноста на деловите од нашиот организам си се селектира. Имаме еден мозок, а имаме околу 600 мускули кои се уште не се идентифицирани докрај. Да. Рековте уште од самиот почеток кога одредувавте својата професионална кариера, одлучивте тоа да биде физичката активност, физичката култура и секако сето она што допринесува за правилен раст и развој. Спортувавте ли вие нешто можеби во раната младост? Кои се вашите почетоци? Еве, досега не сме имале можност да разговараме, денес ми се чини имаме малку повеќе време, па ете и тоа прашање имам желба да ви го поставам. Јас имам можност и ова да го кажам. Јас живеам во Скопје, на местото кај што е сега паркингот кај Holiday Inn. Значи покрај Вардар. И во нашето мало, кое се вика Ново мало, имаше многу физичка активност која беше спонтана, не диригирана, не гледана од интернет, нити ние немавме информации за тоа што е спортот, што носи тој. Меѓутоа во моето мало имаше луѓе кои во тоа време одеа во Соколана, во Партизан. И јас одвај чекав во на кејот на Вардар да ја искосат тревата и да направат куп од сено и од гранките од одгора правев салто. Тоа се случуваше во петто одделение. И некако може би бев пргав, вешт, ама и непослушен. И тие повозрастните од моето мало за рака ме фатија и ме однесоа мене во Соколана, Партизан,
Едем, тоа беше од спротива кај што е денеска Македонската академија на науки и уметностите. И таму ми беше првиот час и јас сум пресреќен што тоа под наводници непрофесионално формирани предњаци ги нарекува, си има 6 или 7 дечиња и не водеа ни салата. И првата лекција беше дека ни ги прегледува ноктите. Значи, уште тогај се водеше и текако сметка за хигиената и за изгледот. И тие пораки се големи, затоа што ова што во кој јас го поминав мојот работен век, што се вика физичка култура, значи да знаеш, да можеш и да сакаш да ги применуваш средствата на физичката култура со цел да бидеш задоволен и среќен. Па во тој простор сега се изроди нешто што е наречено фитнес, рекреација, спортска рекреација и тие работи се испреплетуваат меѓу себе единствено по последиците што ги нуди ваквата активност. Да. Низ сите овие години, од самите ваши почетоци, веројатно и самите сте сведок на грешки кои што и вие лично го имате правено кога станува збор за физичката активност. Низ годините сте научиле како е правилно да се вежба, што е оно што е мушне значајно. Па, која беше вашата прва грешка во однос на вежбањето? Првата моја грешка, можам да кажам, дека беше некритичноста во одбирот на тоа што треба да го направам. И јас сум се носел во многу опасни ситуации, затоа што вежбав гимнастика. Гимнастиката бара вие да правите движења кога сте во подпир, ама и кога сте во воздух. Така да приземјувањето и тој дедо Ньютон ни правеше проблеми и повредите не беа страшни, меѓутоа тие беа присутни. Така да во овој простор повредите се првата реакција на несоответното однесување, односно преголема сила, премала сила, премногу вежбање, замор, одмор, тука е, може би, вештината за да се усогласи тоа што денеска нас ни треба. Затоа што ако ние велиме дека човекот е некој, така, по кибернетски пристап, отворен динамички систем, тоа значи дека тој може да прима информации од надвор навнатре, меѓутоа и да праќа однатре на надвор. Па во таа ситуација, ние тука во тој простор можеме да направиме човекот да се прилагоди на нешто ново што му се нуди и тоа е напредок. Меѓутоа, ако се претера, тогаш се случува организмот да си се брани. Па ќе се појави замор, па нема сон и тоа го нарекуваат во спортот, ама и на друго место, некој потенцијален замор, кумулиран замор, кој понатаму прави наместо да ни биде тоа убаво и пријатно, да станува непријатно и да мораме да го одбегнеме, иако постои желбата да го правиме. Да, сметате ли дека надценувањето и надменувањето на нашите капацитети и можности знае да направи големи проблеми? Затоа што честопати оние кои што вежбаат и групно и секако се во друштвени вежбања сакаат да ги покажат и своите сили дека ете можат многу повеќе од она што другите може. Тоа е природно и тоа води кон некој вид надпревар што не е спорт. Меѓутоа, затоа што по мене, според моје мислење, спортот почива на агресија. Вие морате да победите некогу за да бидете подобри. Ама во исто време вие не сакајќи го омаловажувате другиот. Во оваа ситуација кога работиме ние сами, на себе и со себе, тоа значи дека предизвикот што е пред нас треба да е соответен на нашите моментални можности за да можеме да се прилагодиме на некое повисоко рамниште и тука да ни биде убаво. Значи играта во напредувањето е секојпат на работ на најголемото што или најмногу што можете да направите. Ако тоа го достигнете, вие сега си поставувате, без да сакате, поголема цел. Аха, јас можев да направам 10 склека, не можев 11. Ама сега можам 20, па ќе продолжам 22, 25. Меѓутоа, ако тоа помине во обсесија, која значи дека јас одам секој ден на водно, прашање е зошто? Секој ден одам во фитнес, прашањето е зошто? Значи, од целите произлегуваат и постапките. Бидејќи во денешно време имаме ние лесен достап до информации, нашата критичност за одбирот на вистинската информација е нешто сосема друго. Па во таа ситуација нас ни требаат условно совети, помош, консултација,
кои би не воделе на правиот пат за да не биде подобро и да бидеме фит, да бидеме спремни и психолошки, и физички, и како сакате. Да, секојдневно вежбање, колку тоа може да допринесе негативно врз физичкото здравје и дали е тоа добар совет да се вежба секој ден или пак? Јас мислам дека во кругот што обстојува како принцип на земјава, тоа е јин јанг. Условно кажано, ден, ноќ, добар, лош, убав, неубав, односно грт. И тука треба да се менува одморот со заморот. Прашањето е дали имаме одмор ако секој ден вербам. Веројатно не. Тоа би значило дека ние треба на нашиот организам да му дадеме можност да си ја возобнови енергијата од било кој тип. Било да е таа психичка или условно кажано физичка. Тоа е се физиологија, меѓутоа во тој простор многу-многу се вметнува и физиолошкиот аспект на вежбањето. Затоа што? Докажано е дека ако ние ги истрошиме резервите наши за мускулна работа, за умствена работа или за нешто слично, многу веројатно треба да дозволиме таа енергија да се возобнови. Ако секој ден вежбаме, а плюс од тоа вежбање биде многу интензивно, шансата да ги возобновиме резервите и да направиме под наводници глад на организмот за наредно вежбање, е тука е вистината. Јас не сум присталица за професионално занимавање со спорт. Спортистите кои се професионалци, фудбалери, кошаркари, одбојкари, било кој, нема веќе аматеризам одамна, вежбаат секој ден, дури два пати на ден. Ама тие, не знам, веројатно се свесни дека треба да ја продадат својата кожа и затоа го прават тоа така. И сега таму се појавуваат работите што ќе се појават и во аматерското применување на секојдневното фитнес вежбање или спортување, секој ден тенис или нешто друго, тоа се плаќа. Затоа што материјалот се троши, ќе почнува да се јавува замор, па ќе почна да страдаат прво најмногу бројните, мускулите. Ако тоа не е доволно, ќе почнат да страдат зглобните структури, лигаменти, зглобови. Ако и тоа не е доволно, ќе се случи подлабока травма. Тоа би требало да се одбегнува и јас, моје мислење е дека, иако е се индивидуално, ние секој пат сакаме да постигнеме нешто повеќе за себе, ама споредено во однос на другите, и тука може да се претара. Тоа може да биде помалку и опасно за нашето здравје. Ние секако ќе ги отвориме телефонските линии за гледачите кои што ја следат Македонија денес и разговорот со професор Јован Јовановски, професор по антропомоторика на Факултетот за физичка култура, секако во својата кариера како професор предавач на фитнес и бодибилдинг. Доколку имате некое прашање, соодветен одговор ова утро добивате токму од него. Вела дека вежбањето предизвикува и лачење на хормонот ендрофин и веројатно вежбачите стануваат и зависни од самиот начин на вежбање и кога не вежбаат се чини дека се малку и потажни и понерасположени. Зависноста е придобивка на сите, не само на тие што вежбаат. Ние стануваме зависни за мобилни телефони, стануваме зависни кон некоја личност, стануваме зависни кон некоја активност. Во овој простор, сега кога зборуваме ние за зависност од вежбањата, токму може би секојдневното повторување на нешто ни прави зависност да се зголемува. И сега тоа, луѓето што многу подобро ги знаат овие работи од нас, зборуваат дека се лачи ендорфин многу повеќе, дека се случува, што знам, празнење на енергетските резерви, па полнењето, па надполнење на тоа, за да може да имаме ние, условно да кажеме, кога мускулите растат од вежбање, тие се стимулирани да направат глад за протеини, па ние ќе им понудиме протеини вакви или онакви, по тоа онакви мислам на субстанции кои што стимулираат мускулен раст, меѓутоа не ја стимулираат и природната работа на нашите органи или жлези што ги лачат токму хормоните. И тука е опасноста. Меѓутоа денеска мене ми се чини дека во спортов, ама не само во спортот, а присутноста на таквите работи е огромна и тоа се плаќа. Се плаќа со здравје. Значи, сум за здраво вежбање, здрава исхрана и здрав начин на живење. Тоа значи дека ние ќе почитуваме колку бара нашиот организам толку да му даде.
Ништо повеќе, ништо помалку, зависно од ситуацијата. Ако силно вежбаме, треба силна енергетска подкрепа. Ако вежбаме поумерено, поумерена подкрепа. Меѓутоа, добро е ние да ги користиме сите можности што ни ги нуди нашиот организам. Односно, да чувствуваме задоволство во активности кои некој пат ни представуваат мака. Например, ми е многу тешко да одам по скали од први до десети спрат. Ама јас нема да го одам тоа за тоа што ќе ги избрам 500 скали, туку за тоа што целта моја е дека јас ќе се чувствувам веројатно подобро ако тоа го правам. Да, сметате ли еве денес во последно време, гледајќи по улиците, по фитнес центрите и сите оние места каде што младите можат да спортуваат и да рекреираат, има навистина голем број од нив кои што тоа го прават, дали е тоа тренд или свесност кај младите од потребата од физичката активност? Јас мислам дека е тоа само последица. Имам став за ова. Затоа што ако фитнесот, односно физичката активност, не во слободното, во ослободеното време, јас имав еден професор во Белград кој многу умно зборуваше, Маноило Глушчевич. Тој велеше вака, рекреацијата не се наоѓа во слободното време, туку таа се наоѓа во ослободеното време. Тоа значи дека ако јас сум на работа, да кажеме, до 16 часот, и имам слободно време до првиот оброк. Тоа е до вечерата. Меѓутоа, ослободено време е времето кое ќе го посветам на саканата активност. Значи, ако таму биде пласирано ова што го кажувате вие, рекреација, фитнес или нешто слично, тоа е со вистински ефект. Затоа што другото прави дека ти, условно, не мора, туку треба тоа да го правиш точно во 14 часот да дам во фитнес. Зошто? Јас во фитнес, тие со кои што сум работел, многу се такви, за разлика од спортистите со фудбалери, сум работел некои 10 години во овој простор. Кога ќе дојде некој со кој работам, ако го гледам дека е нерасположен, седиме и правиме муабет, не вежба, затоа што тоа што ќе го направи, само може да му штети. Уште повеќе ќе му ја зголеми тензијата или нешто друго. Значи, тие работи се многу комплексни и убаво е да во фитнес клубовите, кај што доаѓаат луѓе во или кај што се рекреираат, ако имаат чиста и јасна цел да ја реализираат. Меѓутоа, ако ќе дојдат во фитнес клуб, ако тие не му ја соопштат целта на човекот што раководи со таа работа, тога е се некако извитоперено. Да, тоа е исто како прашање зошто јас дојдов денеска во телевизија. Јас знам зошто сум дошол. Значи, тој што знае кај ќе стигне, патот му е јасен. Во таа насока, денеска луѓето вежбаат како генерациите што се повозрасни, апсолутно, меѓутоа и помладите. Тие во формалниот систем на образование се опфатени во систем на телесно вежбање. Имаат физичко или здравствено образование, од пето одделение, сега уште пониско. Се прашуваме, каде се ефектите од таквата работа? Зошто тие се активираат на 40 или на 50 години, ако во тоа време не им се создадени навики тоа да го прават? И тоа зборува дека целите треба да се изместат. Јас, например, сум научил руски јазик не во наставата во училиште, туку после тоа. Па зошто е настава? Тоа исто како математика. Еден, да не ја совладате и чекате да дојде 20-та година за да направите нешто друго. Сметам дека прво целта треба да е јасна, дека ние, да ни биде јасно кое е нашето ниво, што можеме и како да направиме за да ни биде подобро. Ако се изместат овие работи, имаме проблем. Например, ние сме бомбардирани со многу информации кои се блиску до реклама или нешто слично, и тоа е некоја психологија на трговија, на продажба, и се се пролава. Например, кросфит. Многу интензивно вежбање во кое влегуваат луѓе кои не знаат каква им е состојбата и применуваат вежби што не се соответни на нивната моментална состојба. И таму во кросфитот и во многу интензивните вежбања се јавуваат а работи кои што се страшни, се уваат не само таму, мислам, сега можам да генерализирам,
се случува да се распаѓа мускулното тело, рабдомиолиза се јавува или нешто слично, што е присутно и во спортот, кај што е се многу интензивно. Да, споменавте дека работите со спортисти и дека професионални спортисти секако бараат совет и тоа е сосема во ред, секако советот и да се вежба под надзор на некој кој што е надлежен за тоа, но сепак тука има и онаква група на луѓе кои што ги одбегнуваат стручните лица, се консултираат со Google, со YouTube, со интернет порталите и оттаму ги бараат советите. Мислам дека интимата на секој што доаѓа во фитнес клубот е многу скокотлива работа. И сега, кај нас не е принцип, пристапот во вежбањето да има историја. Вие кој ќе отидете на лекар, лекарот ве прашува дали имате ова, немате ова, значи се прибира анамнеза. А после тоа следуваат, ајде да дојдеме до целта. Затоа што ние имаме условно кажано, индикации и контраиндикации да применуваме вежбање. И тие може да бидат апсолутни, не смееш да вежбаш. Имаме релативни. Или нема контраиндикации. Значи, тоа кај нас не се почитува затоа што сме сиромашна земја. Кај нас не функционира осигурување кога ќе влезете во фитнес клуб. Осигурување на скијање. Во Бугарија со картата имате за страховка. Осигурување. Кога ќе влезете во некој друг клуб од било што, ракомет, кошарка, како сакате, нема таква работа. И цената е ниска. Додека на друго место, во активноста што ја применувате, вие имате осигурување каде се точно пропишано што може да ве обештети ако се случи. Дали ќе биде тоа ваша лична вина, или ќе биде вина на тој што со вас што работи. Тоа не функционира кај нас и тоа е проблем. Значи, тоа е принцип кој треба да биде во закон или нешто слично и да нема во тој простор сива економија. Да не се даваат придонеси кон државата. Што не е решение само придонесот, туку целиот тој простор треба да биде регулиран. Веројатно и самите родители кога сакаат да ги испратат своите деца на одредена физичка активност би требало да се запрашаат за условите и можностите кои што фитнес центарот ги нуди за нивното дете. Колку кај нас тоа се бара, се цени и се почитува. Овде јас барем кај што сум присутен, за тоа можам да зборувам. Значи, коректноста се огледа во тоа што секој пристап на клиент што ќе влезе во клуб, пред се на почетокот мора да има разговор. Независно дали се работи за тоа дека родителот го донел детенцето, например, доаѓа детенце со некој деформитет, кој е од не знам која природа, и прашањето дали нешто можеме да направиме за да ја условно да ја корегираме или да ја стабилизираме состојбата. И во тоа, во тој простор веќе доаѓа до израз знаењето и спремноста на тој што тоа го нуди. Коректно е ако јас не знам да работам со сколиози, ќе кажам јас тоа не можам да го правам, одете на друго место. Значи во тој простор заштитата во првиот чекорен, значи клиентот кога ќе дојде во фитнес клуб, тој мора да образложи зошто вежба, а после тоа како и колку ќе вежба е работа на тој што го спроведува. За жал, ми се чини дека во многу малку фитнес простори тоа се случува. И тоа се сведува да како да одите во самопослуга и купувате леп и си одите дома. Што се смени, ништо не се смени. Во тој простор има многу простор за работа, ама ова се однесува и на другиот дел во рекреативното вежбање и во школите за кошарка, за ракомет, за тенис, за одбојка, каде што сето тоа треба да се негува со цел да му се направи добро на тој што дошол доброволно за да помине време во фитнес клубот или во клубот. Да, токму така како што кажавте, мора да се разговара и да се најде соодветен начин што е она соодветно за личноста во однос на вежбањето, интензитетот и секако начинот како тоа ќе се реализира во текот на целата недела. Нашата денешна тема е упорното фитнес вежбање, бенефитите и проблемите, односно последиците кои што можат од тоа да настанат. Па еве, кои се најчестите проблеми со кои што се соочуваат оние кои што секојдневно ги оптеретуваат мускулите и оптеретуваат својата физичка снага? Вие напоменавте дека, нели, мускулите се први кои што страдаат? Мислам дека бенефитите од упорното треба да направиме
разлика меѓу упорното, систематско и интензивно вежбање. Упорно значи дека вие го правите тоа по секоја цена, независно од тоа дали имате болка, имате главоболка или сте на расположени. Систематското вежбање подразбира точно одредено, програмирано, систематско, долготрајно вежбање, кое носи бенефити дека вие ќе се прилагодите на тоа што го правите. Сега да се вратиме на проблемчево, дека тоа упорно, интензивно, па може и систематско да биде вежбање, сигурно бара, како и секоја активност, адаптација на нашиот организм. Ние мора да се навикнеме на тоа дека ако сме правеле нешто лесно, сега можеме да правиме нешто потешко. Одговорот на нашиот мозок, да, таму е одговорот, ево тоа дека тој треба да направи се за ние пак утре да бидеме спремни. Ако влезете и првпат почнете да вежбате, да кажеме со тегови, сега зборувам за тегови, меѓутоа не подразбираме тегови со големи тежини или нешто слично, туку примерени на нашата состојба и целта што сакаме да оствариме. После вежбањето ќе чувствуваме болка во мускулите, најверојатно. Тие ја викаат англичаните DOMS, одложена мускулна болка. И тоа значи дека нешто се случува во мускулите повеќе отколку претходно. Болката е знак дека нешто може би не е во ред. Сега има многу теории зашто болката се појавува. Некој вика дека се таложат нус продукти од метаболизмот, другите дека е тоа неуромускулна реакција, трети вика дека се случуваат повреди во мускулите, микротрауми, кои што права да има болка. А лаиците вела дека штом те болат мускулите, значи добар си вежбал. Видите, така, и тука има вистина. Меѓутоа, болката, да кажеме кај професионални фудбалери, ако вие ги оптоварите до болка, тие наредните два дена не можат да играат утакмица. Видите што се случува. За разлика од тоа, да кажеме во фитнесов, кога болката ќе се појави, тоа е резултат дека ние треба да се навикнеме на напорот што предизвикал болка. После ќе се јави друга болка, повисока од таа. Например, ако ме болеле мене со 15 килограми, ако работам со тек, ќе се појави со 30. И сега еве го скалестото качување на напорот и адаптација кон него. Во таа ситуација, значи, ако се случи да ние не направиме одмор доволен, не за да се изгуби болката. И сега тука има под наводници некои трикови, што се научно докажани, например, вежбите за истегнување ја смалуваат болката откако ќе се појави. Или ако истегнувате пред да вежбате, болката ќе биде помала, помалку травми, ама помалци ефекти. И тоа е еден врзан круг што тој што ги знае работите може да си ги искомбинира и да добие тоа што треба. И сега доаѓаме до тоа дека една вежба може да влие различно. Например, вежбата ако е лесна, таа нема да предизвика болка. Ако е потешка, ќе предизвика болка. Ако вежбаме со мали тежини, се случува едно, ако вежбаме со поголеми тежини, се случува друго. И сега на располагање на тој фитнес тренерот или инструкторот му стојат многу алатки кои може да ги употреби зависно од потребата на поднаводници пациентот што дошол во фитнес клубот. И кога доаѓаме сега до упорното систематско вежбање, се случува следното. Дека доаѓаат луѓе и вежбаат едни исти вежби 4 месеци. Значи, они се прилагодени на тоа што го прават, и по интензитет, и по обем, и тие не го возбудуваат организмот да се прилагоди на нешто ново. И они се во некоја, како ќе кажа, steady state ситуација, рамно. Ама не треба таму рамно. Треба да имаме бранови. Напор, па одмор, напор, па одмор, и тоа води напред. Почитувајќи ја возраста, почитувајќи ги моменталните можности на организмот, евентуалните проблеми или нешто слично, затоа што фитнесот не се применува само со здрави, фитнес се применува и кај многу-многу заболувања. Например, ако ни се подрасипе моторчето што се вика срце, тога и после било што да се направи, да одите, физичката активност е нешто што прави функцијата на органот да се одржува и тоа е добро.
во секој случај има за соодветни временски периоди во животот соодветни вежби кои што може да се препорачаат. Важно и значено да се биде активен физички. Вие тоа го искусивте, како што кажавте, на своја кожа и како велат оние, што ќе се вложи во младоста, тоа ќе ни се врати и во староста. Точно, ама ние треба сеќавањата да се ги обновуваме, да се навраќаме на тоа што сме го правеле. Затоа што ние многу сакаме да се навраќаме на минатот. Јас може вчера ова, па би сакал и сега да пробам, па може би ќе се разочарам. Меѓутоа, сакам да кажам дека во фитнес просторов, барем јас колку што имам информации, имаме ние некоја создавана миксана ситуација кај што вежбаат заедно и многу млади и многу стари, што е добро. Нели, јас со внукот да вежбаме, супер. Меѓутоа, на возрастните луѓе, од мојата возраст, кој има 70 години, не им се нуди група во која ќе се соберат заедно. Јас одам на скијање со мои пријатели. Правиме група. И ми е супер. Јас би сакал да имам и во фитнес клубот такви 5, 7 или 9 група. Значи, фитнес за возрастни. Затоа што целите во физичко обстојување во возраста која е условно возраст, нели, или се вика последна автобуска станица, се некои други. Возрастните луѓе најчесто, ако немаат некое заболување кое ги мачи, меѓутоа релативно се здрави, проблемот е во рамнотежата и во силата. Значи, фитнес сеансите би требало да бидат оптоварени со такви активности, а не да бидат оптоварени со нешто што припаѓа на друг период на младост. Јас да кревам сега тегови за да направам мускули, можам да го направам тоа. Ке ми става тестостерон, ке си купам, или хормон на раст, и ке се набубрам малце така како квасец, ама од тоа нема фајде. Фајдето е во процесот на вежбањето. Да. И вие спомнавте на почетокот на емисијата, зависност од вежбање. Имаше емисии, ама и во книги, јас сум читал доста. Замислете ситуација, билдерка, скоро професионална, значи кај нив нема лимити од тоа што се хранат и што вежбаат, се породува, после 4 дена го остава бебето и трча во клубот да вежба. И тоа го прави упорно. И сега не треба да се постава прашање дали е тоа зависност. Зависноста е сегдека постои. Зависност од алкохол, зависност од тутун, зависност од нешто друго. Меѓутоа, ние зависноста ја гледаме во позитивна смисла и мислам дека зависноста од вежбањето е бенефит која трае. Да, бенефит кој трае. Тоа, да, тоа е докажано, мислам, и иако се плаќа. Меѓутоа, тоа што сме го одживеали, имаме право за тоа да зборуваме. Да, тука некаде пополека се наближува и крајот на емисијата, но во секој случај, еве, велите имамте 70 години и активно скијате со вашите пријатели. Веројатно може да ја видите разликата кај вас, затоа што во текот на целиот живот вежбате, и кај одредени комши и пријатели кои што ниту еден ден во животот вежбаат. Сега кога ќе сме на терен на скијање, тие не приметуваат нас. Прво дека сме возрастни, и второ приметуваат на кој начин колку квалитетно скијаме. Тоа е последица на минатото. Скијаме сигурно соответно на тоа што се нашите моментални можности. Јас имам пријатели и колеги кои исто го поминале овој пат, учи, сме учеле заедно во поднаводници физкултурно училиште, па сме учеле факултет, па сме завршиле тоа или ова, кои се пасивни во овој простор. И јас се чудам како можат воопшто да не излегуваат, да не одат, да се поскијат, ако не барем да прошетат, не одат на планина, не, немаат фиксирана рекреативна активност, и тоа не е добро. Затоа што ако вие нема што да правите, веднаш ќе почнете да размислувате длабоко. И тоа ќе ве носи или во минатото, или во иднината, и тоа ќе ви прави проблем со околината, ако имате околу вас некој, нели? Па велат, а бебе го пензионери нема што да прави. Меѓутоа, тоа не е точна констатација, апсолутно. Затоа што луѓето што одат на работа немаат време да размислуваат за овој слободен простор. Тие се на работа, да кажеме, од 9 до 5, од 2 чекаат да дојдат дома, да немаат време да сготват, ќе купат нешто готово, па тоа не било здраво, па нешто слично, и се кома, а
За разлика од тоа, јас имам многу слободно време, кое го ослободено, кое го исполнувам со тоа што ми прави задоволство со тие што сакам, а не со тие што морам. И дефинитивно дека физичката активност убаво и на соодветен начин влија и на духот на оние кои што вежбаат, па многу полесно се надминуваат веројатно сите состојби во текот на животот. Нас не учеа на времето, а јас сега ги осознавам некои работи малку подосно, значи бавен сум во тоа сваќањето на работите. Вика, има Ювенал, еден римски човек од римско време, во здраво тело, здрав дух. Меѓутоа, ако ќе отвориме сега на Википедија, пишува обратно. Здрав дух во здраво тело. Па сега влијанието на вежбањево е како поставено. Значи, ние духот наш, кој е седиште на јас, на его или нешто друго, како сакате, е тој што бара да му дадеме нешто. И во животот ние имаме пред нас задачи што ни се поставени. Тоа не е фатализам. Меѓутоа, ние треба тие цели да ги оствариме. Ако не ги оствариме, не е убаво. Тоа е исто како да пропуштите автобусот. Да. На самиот почеток од разговорот ве прашав за вашиот прв проблем кој што го направите во текот на вежбањето. Еве тука некаде завршуваме, па кон самиот крај, која е најголемата придобивка која што вие во текот на вашиот живот ја добивте активно вежбајќи и секако пренесувајќи го вашето знаење на оние кои што тоа сакаат да го стекнат? Мислам дека тие што мене ме ставале во ситуација да учам, зашто погрешно е да кажам јас го научив овој да скија. Не. Тој сам научил да скија, а ние сме создали услови да учи. Принципот што се провлекувал за цело време било да сум вежбал гимнастика, после тоа вежбав карате. Уште што не, и тоа ми беше убаво, е тоа дека мене ми стануваа јасни работите што правам и зошто правам. Тоа е најголемата добивка. Значи, ако јас не ја знам улицата по која треба да одам, веројатно ќе залутам. Јас мислам дека не сум залутал и тоа е добивката од тоа што сум го правил. Да. И што го правил. Професор, јас се надам дека низ овој навистина убав и пријатен разговор успеавме да ги прикажеме и проблемите и бенефитите кои вежбањето ги носи. Секако гледајќи ве вас, веројатно дека многумина сваќаат кое е значењето на активното физичко живеење во текот на целиот живот, така што ви благодарам што ова утро на еден убав начин ја започнавме нашата емисија. Ви благодарам и вам. Драги гледачи, верувам дека и вие уживавте подеднакво во разговорот со професор Јован Јовановски, професор по антропомоторика на Факултетот за физичка култура, кој што секако ни со своето толкогодишно искуство успеа да ги совлада и да ги научи кои се проблемите, кои се бенефитите и сето она што вежбањето само по себе ги носи и секако да ги пренесе на сите оние кои што тоа го бараат од него. Верувам дека уживавте во разговорот. Тука ќе направиме една музичка пауза, секако да ги погледнеме потоа и вестите за во 9 часот и 30 минути да бидеме повторно во студиото на Македонија денес.